Флейта, кларинет, гитара, хармоника, виолина, пијано се само дел од инструментите на кои талентираните основци можат да ја продолжат својата музичка надградба во Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов во Штип. Колку научиле оние кои веќе го формуваат средното музичко образование, можеше да се види и чуи и деновиве, кога сите тие заедно со своите професори и ментори одржаа концерти во Виница. Концертот е, впрочем, промотивен модел на училиштето и во пресрет на предстојните уписи. Оваа година, како и во сите други средни училишта, така и ние сме отворени за упис на младите, новите средношколци. Имаме две паралелки, односно вкупниот број на ученици кои треба да ги запишеме се 70. Во две паралелки тоа едните не си теоретичари, другите инструменталци. Во инструменталниот одел располагаме со сите видови инструменти класични, застапени како што се гудечки, дувачки, ударни. Интерес секогаш има, лујки има. Покрај средното музичко училиште вршиме уписи на основно музичко училиште, на мали течиња, кои исто така изучуваат класичната музика. Тие посетуваат два пати неделно настава, теорија, елементарна теорија и солфеш, и изборен предмет кој покажуваат интерес и љубов кон кој инструмент. Училиштето, кое годинава слави 70 години јубилеј, во Виница гостуваше на покана на Домот на културата Тушо Арсов.